Друг договор нема. Дайте да видиме. Можеме ли со уставниот закон да промениме нешто кој што оди паралелно, за да може да ги приближиме ставовите? Можеме ли некако да го затврстиме тоа со идентитетот и со јазикот? Да разговараме со нешто што ќе нас плоти. Но дефинитивно, НАТО и ЕУ остануваат нешто што политички не држи заедно, етнички не држи заедно, религиски не држи заедно. И ова е вредно да го размислиме. Многу едноставно да кажеме не. А знаеме дека нито е можен друг договор, воопшто договор не е возможен. Не дали подобар или полош. Ако сме да осигураме и обезбедиме иднина и на сегашни иднини генерации, дајте се одговорноста да се носиме. Ние сме за ЕУ и НАТО, но сме против менувањето на Уставот со цел промена на Уставното име на Република Македонија. Ке повторам, според мене, јас така се чувствувам, не знам вие, најтажен и најстрамен момент во мојот живот, во историјата на Република Македонија, да бараш отварање на Уставот со цел да си го промениш името на државата. Ова е геноцид кон македонскиот народ и кон човечката цивилизација. Името Македонија е историска придобивка на сите на граѓаните на Република Македонија. Почитувани, ние тоа нема да го дозволиме. Но и самиот обид е голем срам за оваа генерација македонци.